Овде е крај на смејата, на љубовта, на животот, на смртта, а и на моите песни. Крај е зашто ќе ичезнам кога хоризонтот ќе побели под нокнета темнина. И се е крај. Да, крај. Во поезијата ја откривам мојата љубов, подарена на неколкумина, на оно што го губам, оно што ме заборавил, оно што го љубам, а толку е недостижен. И затоа го прашувам, ми го украде срцето, како да те љубам, како да те заборавам. Те видов тебе, длабоко под земјата. Твоето царство беше во мрак. Немаше светлина, ни птици, ни љубов. Црни реки течеа меѓу нас. По мрачните одеи се движеа сенки. Душите на умрените. Триглавото куче го чуваше влезот. Зашто излез нема од твоите царство. Не ме пушти да излезам. Те молев и проколнував. Се наморти. Од очите ти излезе блесок. Замавна и молњата го растресе твоето царство. Видов. Пукнатина и избега. Сега, знам. Зошто мајките се каат зашто не ги удавиле рожбите? Знам што значи да навлезеш во друго тело. Знам како се соединуваат духот и животот. Знам зошто ми е вписета сласт од кожата. Зошто месечината се лизга кон хоризонтот. Зошто несреките ја уриваат хармонијата. А изгорената рана брго не зараснува. Сакаш ли и ти да дознаеш? Роди се и љуби. Животот ќе ти се отцрта на сувиот песок. Само би рекла дека најважна ми е размислата како да се пронајде вистинскиот пат на љубовта. Патот до среќата, до знаењето, патот низ времето, низ животот. Јас ја создадов љубовта кон мојата поезија и живеењето во нејзините страници и линијата на нејзиниот чекор, што сега јас ја следам. И нејзиниот здив кој ми открива нови патишта, нова љубов, нови зборови, нов живот.